Еден од лидерите на коалицијата ВЛЕН, министерот Арбен Таравари, преку објава на Фејсбук ги коментираше најновите меѓународни случувања со посебен акцент на тензиите меѓу САД и Европа. Според него, меѓу сите глобални превирања се случува уште едно чудо, како што вели позитивно, бидејќи оваа ситуација ги зближила Албанците и нивните држави повеќе од кога било. Тој истакна дека безусловната соработка меѓу двајцата албански премиери, Курти и Рама, на меѓународни средби е едно од најголемите изненадувања во последните 25 години. Кај Албанците започна едно ново сојузништво, прво од ваков вид во поновата историја. Уште поважно, Албанците во Македонија не само што не се изоставени од ова помирување, туку се повеќе вклучени од кога било. Дури станавме приоритетен фокус на двете албански држави, а да бидам искрен, конечно добиваме тоа што не само што го заслужуваме, туку и тоа што ни беше одложено. Додека светот се соочува со нестабилност, Таравари потенцира дека Албанците значително се зближиле на политичко ниво. Оваа негова објава, која доби лајк и од амбасадорот на Албанија во Македонија, Денион Мидеани, предизвика внимание во медиумите, а беше пренесена и во Албанија. Телевизијата Топ Ченел објави со наслов: „Лидерот на албанската коалиција во Северна Македонија, Албанците во Македонија приоритетен фокус на Албанија и Косово.“ Аналитичарот Сефер Селими смета дека статусот на Таравари повеќе има функција да го позиционира како водечка фигура во ВЛЕН. Mesazhi ishte pak konfuz, nuk kishte një mesazh të qartë dhe nuk kishte një audiencë të caktuar. Shpresoj ose më mirë thënë mendoj që ky mesazh i cili u ndërtua mbi një koncept të përçimit të një fryme mbipartiake, le të themi, dhe gjithëkombëtare, është ndoshta në funksion të etablimit ose të vendosjes së zotit Taravari si udhëheqës apo si figura kryesore e VLEN-it. Edhe jehona që pati dhe që iu dha edhe nga mediumet, por jo vetëm brenda Maqedonisë, por edhe ato në hapësirat shqiptare, dukej që është në funksion të këtij etablimi. Што се однесува до содржината на статусот, Селими смета дека таа не е целосно одржлива, бидејќи според него Албанците никогаш не биле поделени лидерски како сега. Тој потсетува на вмешаноста на Курти во изборниот процес во Македонија, како и на тензичниот однос и судирот од далечина меѓу Рама и Курти.